На крај една стручна експертиза ја оставивме председателката на МАСИТ и директорка во исто време да ни одговори токму на прашањето колку ние сме подготвени за дигитализација. Јас само сакам прво да ја поздравам Благица иницијативата и проектот навистина многу ми се допадна, бидејќи еве и со министрот за економија и како МАСИТ соработуваме во тие работни групи со години, ама да ви кажам искрено мене некако како магла ми беше тоа, бидејќи само компаниите бараа да им се укинат парафискални давачки, особено тие поголемите, а сега како што гледаме од овие извештаи изгледа дека граѓаните се фактички најголемите жртви на оваа приказна и многу малите фирми. И тука може би треба некакви си измени да се направат во тој поглед. Јас бев на UNDP презентацијата на вашиот софтвер, ја честитам, само што јас сега практично ќе ви кажам зошто, тоа често го зборувам, ама сега би сакала и вака за оваа тема, парафискални давачки, да ви кажам што би бил најголемиот проблем за дигитализација на овој процес. Најпрво, дигитализацијата, сите зборуваме дигитализација. Прво треба да се направи дигитална трансформација на целата документација, за да може таа после да се дигитализира. Тоа, да ви кажам, со овој капацитет на инженери кој што го имаме во Македонија во приватниот сектор, зборувам, е лесно да се направи. Значи, ќе се направи тој софтвер, како што се направил еве UNDP, колку што јас знам, они го имаат во две општини, во Велес и во Кавадарци, да, Свети Николе, како со тоа што таму беа многу градоначалници, каде што и луѓе од општините, кои што не беа баш некако многу среќни околу таа работа, бидејќи сите се жалат дека немаат кадар IT во општините. И тоа е проблем заради тоа што државата со таа систематизација во смисла на тоа како да ги задржи IT инженерите, ако не ги промени моменталниве состојби какви што се и закони во однос на платите, не може да ги задржи инженерите. Мислам дека во сите 80 општини дали има 3/4 инженери кои што работат. Втората работа која што е многу битна, која што е и на ниво на држава, а сега па не знам како би била на ниво на општини, бидејќи нели досега зборувавме цело време како да се децентрализираат, а дигитализацијата подразбира централизација, така да некои податоци би требале, значи, во поглед на парафискалните давачки да се изедначат, да се не може еден граѓанин од еден град од една општина да плаќа една давачка за иста работа, во друг град друга. Тоа не е, мислам, ни уставно, ни па ферски. Интероперабилноста, да ви кажам, кај нас не постои. Јас сега може би некој од министрите ќе ми замери, но МИОА требаше да биде таа која што требаше да ја направи таа интероперабилност. Ја не знам веќе колку години се купуваат такви системи. Постои регистар некаков за парафискални давачки во министерство, во МИОА, но тоа никој не го користи, а и е недостапно. Значи, во тој принцип, значи, и Министерството за економија да побара од МИО, ја мислам нема да му дадат. Тоа ќе треба нешто лично вака. Интероперабилноста е едно од најголемите наши проблеми. Не е дигитализацијата. Дигитализацијата ќе се направи. Размената на податоци, со прости зборови кажано, размената на податоци помеѓу министерствата, таа е многу тешка. И дури тука се прави некакво дуплирање, триплирање, колку министерства, толку они, значи, си внесуваат податоци, наместо меѓусебно да ги разменат и тоа да биде како еден центар од кој што сите ќе може да ги превземат. Еден центар на централно ниво и јас да ви кажам, јас сум била поборник на таа децентрализација на времето пред колку години беше, заради целата таа политичка состојба, но сега ние сме една држава и мала држава. Ние мораме да ги некако сите тие работи ставиме во еден регистар и дури и општините кои што ќе треба да бидат како една целина, зборувам за на дигитално ниво зборувам сега, треба да имаат, како да кажам, една круна на тоа кај Министерот за финансии, тоест во Министерството за финансии. Бидејќи ние не ги знаеме бројките, гледате, ние сме во некој
не знаеме колку биле тие парафискални, многу се, малку се. Излегува сега дека општините фактички и живеат од тие давачки и не може баш така лесно, ајде сега ќе ги укинеме. Но сепак, за да не биде хаос, ова е многу добар почеток за еден преглед како треба да се почне целата работа и сите овдека во салата, јас многу се израдував дека на прво место беше дигитализацијата. Значи, дигитализацијата треба да се почне од дигитална трансформација на документација, втора работа поврзување помеѓу субјектите и не дуплирање на некои работи кои што веќе се направени, и трета работа интероперабилноста помеѓу институциите. Тоа фали на државно ниво, а на локално јас мислам дека сега со UNDP проектот прв пат е започната таква работа. Ја мислам дека досега секој е кај нас општина си е држава за себе. Ние уствари 80 државичиња имаме овде у државава. И тоа е ние мораме некако да се собереме и да работиме на тој процес. Инаку, јас ви гарантирам дека со една добра волја нема проблем да се направи програм за да може да се дигитализираат работите. Овдека сите треба да имаат добра волја. Јас понекогаш дури си мислам дека и граѓаните некако им се свиѓа да одат на шалтер да прошетаа за време на работно време, па ајде сега малци и до Трговски ќе шетнам. И тама кај што е направена дигитализација, па значи целата една свест мислам дека треба да се крене. Од една страна на државата, од втора страна, значи тоа ќе значи неминовно намалување на администрацијата. Сега на трошоци на администрацијата тоа не е убаво да се каже, но сега со artificial intelligence, ја мислам, не администрација, пола од работни места ќе се затворат и луѓето ќе останат, бидејќи такво време доаѓа. Затоа ние сега да баталиме тоа machine learning, deep learning, невронски мрежи, дај да видиме ние што можеме да направиме, да ги обединиме нашите податоци и тоа може да се направи во краток рок. И да ви кажам, треба еден да е одговорен, да се каже, тоа е тој како ние работиме по фирмите, те гледам овдека Алкалоид, Жика, сите, Ирена. Нема, мора да има еден човек кој што ќе го каже, идеме во овој правец. И така ќе биде и со едната партија, и со другата партија, и у овие избори, и у следните избори, да се направи стратегија за дигитализација и таа да се изгласа во парламентот. И сите да бидат 90% као за да гласаме за нешто сериозно. Ви благодарам, можам да зборувам до утре се бајле, ама мислам дека доволно беше. Да, ви благодарам многу на дискусијата. Сега сакам да ја поканам и публиката